Помошта е добредојдена, ама создаде и своевиден хаос кај граѓаните. Дел од нив не ги ажурирале сметките, па ним парите не можеа да им легнат. Дел имале блокирани сметки, па излезе дополнителен проблем. Сето ова создаде гужви пред банките. Она што е важно, а го потенцираат банките, е дека граѓаните кои се приматели на парична помош од 6000 денари треба да внесат свои нови податоци во банките преку кои се издава помошта. Ако тоа не го сториле претходно и не ја користат сметката редовно, тоа може да го сторат утре, односно до 25 декември. Тие пак што биле блокирани секако ќе ги добијат парите, ама мора да дадат ажурирани податоци за да им се отворат наменски сметки. Од владата се децидни, а така пишува и во законот дека граѓаните со блокирани сметки секако ќе ја добијат помошта. Од владата смируваат и велат дека без оглед на ситуацијата, сите кои ги исполнуваат условите ќе ги добијат парите. Тие можат да се трошат без ограничување во денови, исто така без потреба за македонски производи. Помошта ја добиваат над 280.000 граѓани од ранливите категории. Владата веќе уплати 24,6 милиони евра и целта е да им се помогне на ранливата категорија граѓани за полесно пребродување на ковид кризата, а средствата кои ќе ги потрошат ќе се вратат во стопанството.